Претседателки, но време е за факти. 6.11.2016. СДСМ има сериозен план како Македонија повторно да биде земја која што сама ќе ги обезбедува електроенергетските потреби на своите граѓани и стопанството. И сега вели, ТЕЦ Осломеј повторно ќе биде важен столб на енергетскиот систем во Македонија, а тоа ќе го обезбедиме преку модернизација на термоелектраната, но и преку отварање на јагленокопот Поповјани, со што ќе се обезбеди доволно јаглен за производство на електрична енергија. Ова ќе значи зголемена продуктивност на ТЕЦ Осломеј и нови работни места за граѓаните од овој крај. Ќе примениме и најсовремени еколошки стандарди, како системи за редукција на емисии, што ќе се намали емисијата на штетни гасови, за да обезбедиме чист воздух и здрава животна околина на граѓаните од Кичево, рече претседателот на Комисијата за енергетика на СДСМ Митко Андреевски. 2016 година, програма План за живот во Македонија, истиот овој рудник ветен од таа програма. Истиот. Еве вака, се слагам дека се премалку пари. И тука имаме едно барање и едно прашање. Прво имам барање до заменик претседателката на комисијата да ми ги објасни сите можности како јас би можел комисиски да го видоизменам овој амандман, доколку колешката Марија се согласи, наместо 90 да предложиме 300 милиони денари за оваа намена. Колешке, ве повикувам да излезете и да ми одговорите. Дали ќе ме поддржите во намерата да предложиме комисиски видоизменување на овој амандман, наместо 90 милиони, затоа што тврдите дека се премалку, да обезбедиме 300 милиони денари, за да можеме она што вие сте го ветиле, она за што ние бараме пари, да го операционализираме. Ви благодарам. Марија за контрареплика, иначе согласно член 153, став 5 од деловникот, секако дека постои можност за комисија.